случаи за кои Владата на Република Македонија побара истрага од Министерството за внатрешни работи, како и започнување на постапка од страна на Државното правобранителство. Станува збор за специфични набавки, тендери, како и договори со кои постојат основани индиции дека со нив е направена штета на буџетот на Република Македонија. Случај 1. Резервација на авиобилети. До Министерството за внатрешни работи е поднесено барање за спроведување на истрага за сторена повреда на одредбите од Кривичниот законик за начинот и процедурата за набавка на авиобилети од страна на Службата за општи и заеднички работи на поранешната влада во периодот од 2014 до 2017. Имено, по распишан тендер за јавни набавки со цел ангажирање на фирми кои ќе вршат резервации на авиобилетите, биле склучени рамковни спогодби со повеќе компании со цел секогаш да се избира најповолната понуда. Тоа што е утврдено од страна на службите во Владата на Република Македонија е дека одговорните лица во Службата за општи и заеднички работи по тендерот и по потпишаниот рамковен договор доставувале барања за понуди исклучиво до една од компаниите, со што истата ја донеле во повластена положба и ја фаворизирале, иако биле обврзани тоа да го прават од сите. Сметаме дека со оваа постапка е нанесена штета на буџетот на Република Македонија. Материјалите за овој случај и за наредните два кои што ќе ви ги представам денеска, ги имаме испечатено на CD во електронска верзија и ќе ви ги дадеме на сите вас поединечно. Случај 2. Сомнителни набавки во Акционерско друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор од страна на фирмата Атриум. Исто како и во првиот случај, Владата на Република Македонија до Министерството за внатрешни работи испрати барање за спроведување истрага во врска со начинот и процедурата за набавка на стоки и услуги од страна на фирмата Атриум за периодот 2012-2017. Во согласност со документацијата со која располагаат службите на Владата на Република Македонија, постојат индиции дека се користени дампинг цени за стоки и услуги за кои реално се знаело дека нема да бидат набавувани, со цел компанијата Атриум да биде најдобро рангирана во тендерската постапка и да се доведе во повластена положба. Во реалноста, компанијата Атриум од Вевчани извршувала занатски услуги по единечни цени кои се повеќекратно повисоки од пазарните. Така, на пример, ќе наведам само неколку примера. Селење од вселени станови, единечна цена час 20.000 денари од еден час работа. Изработа и монтажа на дрвен излог по метар квадратен, цена 16.000 денари. Во материјалите кои ќе ги добиете имате повеќе ставки, можете да навлезете во повеќе детали. Во тендерската спецификација се барале услуги и добра за кои однапред се знаело дека нема да бидат набавувани и за истите биле понудени единечни цени кои се неразумно ниски, со цел кумулативно на крајот на тендерската постапка оваа компанија да биде најдобриот понудувач. Како на пример, изработка и вградување на метални прозори. По метар квадратен, цената која што ја дала Атриум, 98 денари, додека реалната пазарната цена за оваа услуга е 4800 денари. Набавка и поставување на противпожарни апарати од 6 килограми парче, Атриум доставува цена од 98 денари, а реалната цена денеска на пазарот во Македонија е 9000 денари. Владата на Република Македонија бара Министерството за внатрешни работи да истражи како е можно фирмата Атриум однапред да знае кои производи на овој тендер требало да бидат набавувани, а кои не требало да бидат набавувани. Последниот случај за денеска е случај 3 или консултантски договори. Владата на Република Македонија достави барање за мислење до Државното правобранителство во врска со договорите за ангажирање на лицата Александар Никовски, Џорџ Р. Пери, како и Јешуа Шуки Глајтман, кои биле надворешни соработници на поранешниот премиер Никола Груевски. Потписник на овие договори е тогашниот шеф на канцеларијата на Груевски, Мартин Протугер. Постојат индиции дека потписот на Мартин Протугер е во спротивност со членот 6 од одлуката за формирање на канцеларија на претседателот на Влада на Република Македонија, со што овие договори би биле ништовни. Повеќе материјали, како и барањето за спроведување истрага, кое што генералниот секретар на владата го испрати до Државното правобранителство и до МВР, како што ви напоменав, имате во документите, ќе ги видите точно членовите. Сега во интерес на времето ги поминувам само на кратко. Исто така очекуваме и мислење од правобранителството дали трошоците кои што тогашната влада му ги одобрила на соработникот на Груевски Александар Никовски може да се сметаат како трошоци за службени активности. За да сме појасни, дел од трошоците ќе наведеме, а дел ги имате во материјалите. Покрај месечниот надоместок од 3000 евра, кој што бил редовен за време на неговиот ангажман, соработникот на Никола Груевски потрошил за авиобилети над 30.000 евра, угостителски услуги 23.000 евра, карактеристично шише вода чинело 5400 денари. Остатокот го имате во Excel фајловите. Такси и превоз 5500 евра, подароци 2500 евра, други трошоци 6000 евра. Александар Никовски, значи, на име трошоци, според документацијата со која што располага Генералниот секретаријат на Владата на Република Македонија, потрошил 70.500 евра, дополнително добил на име месечен надоместок кумулативно 147.000 евра, или советникот на Груевски Александар Никовски од буџетот на Република Македонија добил 217.490 евра. За овој договор и останатите, кажав неколку пати, ги имате во материјалите. Ви благодарам на вниманието. Денеска беа овие три случаи, сега можеме да одиме со новинарски прашања, како и секогаш. Кренете рака, добите го микрофонот и одиме. Повелете. Трпеновски. Дали може да кажете која е фирмата која што е повластена за купување на авионски карти? Побарана е истрага од Министерството за внатрешни работи. Во интерес на таа истрага ќе ги добиете материјалите, кај материјалите ги имате сите компании кои што потпишале рамковни договори, меѓутоа во моментов да оставиме и Министерството за внатрешни работи да ја заврши својата работа. Само кратко, кога ги имате доставено до МВР? Ги имате, не ги знам точно датумите, меѓутоа на материјалите кои што ќе ги добиете веднаш по завршувањето ги имате точните архивски броеви како и датумите кога се доставени материјалите. Се работеше за пообемни случаи, значи не можеше да биде се одеднаш завршено. Ако нема на темата надвор од темата. Верица на темата. Со оглед на тоа дека објавивте, нели, и фирми конкретни, знаеме, нели, кој стои позади фирмите, ако во моментов се работи случајот во МВР или во финансовата полиција, дали не се плашите дека можеби на овој начин со обелоденувањето може да се наруши постапката и да им се овозможи евентуално лицата да превземат мерки за бегање? Тоа ќе покаже времето, хипотетичко прашање, ќе видиме. Во моментов тоа е тоа. Што на овој начин испаѓа дека им ги отварате очите, дека треба да бидат претпазливи, внимателни. Ќе видиме што ќе се случи во наредните денови. Ако може микрофонот, само ќе ве замолам. Атриум овој од Вевчани, она што и претходно господинот Рашковски го обелодени, нели? За стадионот, за кречењето. Така? Го имате целиот случај? Не ме интересира, конкретно, дали за претходно има веќе некој, значи. Една компанија, да, Атриум од Вевчани, истата компанија, да. За претходниот случај за стадионот, дали Имате се во материјалите. Ние ги обработивме на начин како да ги презентираме да бидат наједноставни со цел да можете да ги пренесете. Меѓутоа, во материјалите имате дополнителни информации кои што се разбира вие ќе ги обработите новинарски. Има ли збирна информација колку е оштетен буџетот со сите овие три случаи? Не. Значи, збирна информација за сите овие кумулативна немаме, бидејќи се работи за одделни случаи. Тоа што можевме да го кажеме јавно денеска, го кажавме, тоа се однесува на консултантските договори, каде што одговор бараме од Државното правобранителство, мислење бараме. Случаите кои што бараме истрага од Министерството за внатрешни работи, тоа сепак треба да се испроцесира и да заврши со цел да се има оваа конечна бројка. Ако немаме на темата, најавено е вон темата. Повели. За денеска најавено дека околу 30-тина директори на јавни претпријатија, односно јавните претпријатија, треба да ги достават финансиските извештаи и образложение за претходните финансиски извештаи. За недомаќинско работење владата забележала дека не работеле во, нели, домаќински. Дали ги доставиле финансиските извештаи и дали има некакви информации за нивното содржина? Ќе проверам и во текот на денот ќе ви доставиме соодветен одговор. Во моментов ги немам точните информации дали се пристигнати во архивата или евентуално во Генералниот секретаријат, но ќе проверам по завршувањето на пресконференцијава и ќе ви го доставам одговорот.